Почитувани гледачи, добар ден во ново издание на Самовистина. Примопредавањето на власта од старата на новата власт би требало да е во обичаен чин што доаѓа по изборот на новата влада. Но во Македонија тој безмалку да се претвори во крвава драма со обидот за атентат на поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Информациите кои што се неофицијални се уште за напаѓачот говорат дека не е поврзано со политичката функција на екс-министерот Никола Тодоров и дека станува збор за дедото на малата Тамара, која, чекајки подпис од Фондот за здравство, практично не го дочека подписот и почина. Со моите гости, Самовистина, денешното издание ќе го почнеме со коментар за овој настан, колку е Македонија безбедна и дали вака треба да се решаваат проблемите кои сигурно дека се наталожиле многу во семејството на малата Тамара. Мои гости за денеска се Петрит Сарачини, греганскиот активист, и Оливер Андонов, директор на резерватот Јасен. Добро вечер, иако може за коментар на оваа вест. Најпрвин, значи најостро би сакал да осудам било која форма на насилство, вооружено насилство и посегање по нечиј живот. За жал, Македонија е доведена во таква состојба да има нефункционално судство, нефункционална полиција, нефункционален правен систем. Доминира културата на неказнивост, селективната правда. Сето ова граѓаните ги обесхрабрува и не им дава надеж дека правниот систем функционира. Голем дел од нив воопшто се разочаруваат и не пристапуваат повеќе до правдата, а дел од нив, како што гледаме, за жал, може и да си помисла дека единственото решение е правдата да ја земат во своји раце. Тоа мора веднаш да престане и ние сите како општество мораме уште денес да почнеме да работиме на тоа да профункционира правниот систем во Република Македонија и секој кој што се огрешил од законите, Уставот на Република Македонија, кој што крши човекови права, треба стриктно и ригорозно да биде казнет според словото на законот. Оливер, повели за... Добро вечер. Благодарам на поканата. Јас овде не сум во улога на директорот на Јасен, не го представувам Јасен, велики не се зборува за Јасен во моментот, за неговата функција. Овде сум како универзитетски професор, како експерт во областта на мирот, развојот, конфликтите, безбедност и одбраната. Конкретно по однос на она што вие го изложивте како вовед во настанот од денеска, јас нема да се согласам со вас, бидејќи сметам дека длабоко овој настан има политичка мотивација и се должи на тоа што сегашната власт, новата власт, во времето додека беше опозиција, долго време си поигруваше со чувствата и го злоупотребуваше семејството на покојната Тамара, за чија загуба искрено жалам и не би сакал никому да му се случи такво нешто. Како што ќе се согласам со тоа дека не треба да се оправда ниедно насилство и не може да се оправда овој чин кој го сторил, ако е тоа точно дека е тоа дедо на малата така, Тамара. Така, се уште непотврдени информации. Јас не знам што точно се случило на лице место и како се одвивал настанот и кој го направил атентатот, но атентат врз лице кое извршува или извршувало политичка функција, секако дека има политичка заднина во длабока мерка, од моја гледна точка е тоа така, и сметам дека доколку се потврди дека има врска со починатото девојче, сметам дека тоа е на душа на Социјалдемократскиот сојуз, кој во борбата за власт многу долго време континуирано го злоупотребува. На чија душа оди животот на Тамара, господине? Ја вас не ве прекинав, господине Петрит. Еве ве слушаме. Бидете, ве молам, да, само... трпеливи, ќе ви кажам. Да, и да тоа, не си викаме исто така, е исто добро. Да, ако може нивото да го задржиме. Нема никаков проблем. Значи, тоа е малтретирање на семејството цело време било во однос на непотикнување на нетрпеливост кон извршители на политичка функција, од кој не мора секогаш да значи дека зависат поедини одлуки во целост. Да ви одговорам на чија душа оди смртта на Тамара, јас не можам да судам во кои услови и како девојчето починало и кажав, жал ми е, не би сакал никому да му се случи тоа, но едноставно понекогаш се случуваат работи кои ние не сакаме да се случат. Ние имаме потреба од континуирано подобрување на здравствениот систем во Република Македонија,
Но тоа не е, не треба да се преслика дека нешто не чини во здравствениот систем само преку еден случај, иако еден човечки живот е ненадоместлив. Ако сакате тоа да го тераме во една друга паралела, тогаш кажете на чија душа одат, например, 150 загинати во сообраќајни несреќи во една година. И за тоа ли постојано е виновна владата и треба ли сега врз основ на тоа да се изврши атентат врз некого од владата? Значи, немојте такви провокативни прашања и прашања кои се однесуваат на тоа да продолжите со вашиот континуитет на така наречени граѓански активности, да ги злоупотребувате луѓето и нивната мака. Во целост ги злоупотребувате. Господине Андонов, вака јас би сакал да одговорам околу ова. Прво, да затвориме оваа тема, да, ако може. Прво, изнесовте овде, зборувате за факти и за аргументи, а изнесовте тврдење дека ова е политичка манипулација, производ, овој настан денес, дека е производ на политичката манипулација на досегашната опозиција. Не изнесовте ниту еден факт за тоа. Ме нарекувате така наречен граѓански активист, не изнесовте ниту еден факт за тоа. Ке се обидеме низ оваа дебата, да видиме кој е граѓански активист, кој не е, што подразбира граѓански активизам, како функционира тој, бидејќи сигурно не функционира на тој начин на кој што функциониравте вие во движењата во кои што бевте ГДОМ, за заедничка Македонија и така натаму. Ке зборуваме натаму во емисијата, така. И така како што вие функционирате со деструкција на државата. Ке видиме, имаме пред нас. Јас изнесов факти, господине. Не, не, факти вие изнесовте вредно сен суд субјективен. Ве молам, не е така. Ајде да замолиме телевизијава да ги врати кадрите кои протестиравте за смртта на малата Тамара и тоа го правевте во континуитет со години, да, наназад, потикнувајќи вина и барајќи вина, прво, може би и таму каде акција, што нема. Додека беше Тамара жива, значи, голем дел од граѓанскиот сектор, значи, покрена акција за да се собираат средства, значи, и за да се предизвика Министерството и фондот да реагира. Во тој дел и јас учествувам во тие средства, значи, затоа што едно е хуманитарна постапка кон некого, а друго е тоа што вие ја злоупотребивте таа состојба за политичка пресметка. Вие како... Па се кажавте дека сте покренале постапка. Да. Не, не, покренавте, па граѓански сектор, таков профил на граѓански, профил на граѓански сектор од вашиот тип. Профил? Таков. Таков како што се гледате, од типот на, од типот на рушачи на држава, од типот рушачи на... Оливер, ве молам да бираме зборови сепак. Па очигледно, ама бевте затоа година и пол предходно таму каде што не требаше да бидете и правевте тоа што не требаше да го правите. Секој, и да имаше некој режим во Македонија, вие немаше ни да бидете там. Закон во државата... Токму така, за тој закон требаше и вие да одговарате по тој закон за она што го правите. За сите инциденти кои што се случија за време на Шарената револуција, а и протест сите претходно, луѓе кои што учествуваа се влечкаат по судови. Така? Некој добија притвор. Така? Некој добија притвор. Епа сега, кој е виновен за тоа? Кој носи пресуди? Така? Кој носи пресуди, така, во оваа ебе, држава? Како? Не, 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 не. Тоа многу другачије. Ние ги носиме пресуди. Ке зборуваме за тоа, господа, да го судот носи пресуди. Токму така. Судот носи Зошто пресуди, кој е судот може експресно да заврши, да заврши една постапка? Затоа што никој не му вршеше притисок. Никој не му вршеше. Токму така. Експресно ја заврши постапката на 27-ти со условна пресуда. Кој ги ослободи? Па тие се осудени. Ама ве мо. Условна пресуда луѓе кои што извршија насилство во највисокиот законодавен дом на државата. Тоа не се оправдува како, тоа не се оправдува како постапка, но судот судел по однос на факти. Во кои услови како го сториле делот? И сега сакате да кажете дека ние имаме можност да влијаеме на судот, на МВРО, на Сваровски судството, на судството што е забележано во Тефтерче. Вие имате можност да влијаете и влијаевте преку некои странски амбасади многу по судствата. Затоа и работевте тоа што го работите, затоа и сега ќе го работите. И затоа ќе ви се дадат факти, само полека. Ке разговараме емисијата, значи беше со повод, сега овој немил настан практично ме провоцира да влезам со... Па јас затоа и за ваш став околу оваа ситуација, затоа инаку кажав дека не се беше... согласувам дека не е политички. Значи инаку беше, ама не давате факти за тоа. Така, значи јас ви дадов факти. Не, јас реков дека врати телевизијата судови, колку мислење. Не е така. Колку пати вие политички го злоупотребивте тоа што се случи на девојчето?
Колко пати? Кой вие сте тие, вие от Граѓанската иницијатива, лично вие, господине Сарачини, кои учествувавте во сите протести. Каде? Лично. Што сум казал? Во јавноста, излегувајки на такви господине протести. Господине Андонов, треба да излезете од филмот да бидете и полицаец, и обвинител, и судија. Јас никогаш не сум бил ни полицаец, ни обвинител, завърши, ни судија. Ве молам, тоа време господа, никогаш и не било. Па не сега, ако се држиме нивото, Андонов... Не, не, јас сум дадов факти. Јас реков, нека се врати назад, нека се врати назад. Ајде да се вратиме на она што беше носечка тема во оваа емисија, политичкиот и граѓанскиот активизам. Затоа и ве поканив, меѓутоа еве дневните случувања практично ме провоцира да ви дадам можност и јас лично да кажам став за ова што денеска се случи, затоа некои работи не се враќаат, меѓутоа сите ние и како цивилно општество и како политика и како медиуми треба да сме многу побудни за да не гледаме вакви ситуации и да ни станат секојдневија. Јас се рачини пред да продолжиме понатаму со дебатата, имам една обврска од името на канал 5 телевизија да ти се извинам за сите оние моменти, за сите оние телевизиски продукти кои што можеби не биле директно продукти на канал 5, меѓутоа се емитува на нашата фреквенција, а што оделе во контекст на негативно представување на ликот и делото што ги прави Петрит Сарачини и што е. Ви благодарам многу за извинувањето. Мене ми е жал што ова и го прифаќам поради овие луѓе во канал 5 телевизија. Голем дел од нив беа исто така под притисок и не им беше дозволено да работат слободно. Ова секако не ги исклучува од одговорност и дел од екипата кој што не се веќе дел од Канал 5, но и сите во медиумската сфера од тоа што го направиле, доколку тоа било злоупотреба на нивната положба, доколку тоа било кршење на законот, на уставните начела на Република Македонија за слободно информирање и за функционирање на медиумите како браници и заштитници на јавниот интерес. Се надевам дека сите заедно ќе придонесеме за еден нов и конструктивен дискурс во медиумите, за дебати, бидејќи треба почнеме да разговараме, а се надевам дека Канал 5 телевизија спреку својата работа ќе успее да го добие извинувањето на јавноста. Сепак, јас сметам дека клучното извинување треба да дојде од оние кои што ги пласираа овие производи по медиумите блиски до власта. Знаеме дека тие производи не се произведуваа во телевизијата или во други медиуми, дека доаѓа од еден центар за комуникации. Клучното извинување кон јавноста треба да дојде од тој центар за комуникации. Политичкиот и граѓанскиот активизам, кој победи? Според мене, победи Македонија, победи граѓанското општество, изгуби една тесна криминална елита која прво ја узурпираше својата партија, преку својата партија го узурпираше општеството и државниот апарат и не доведе во оваа состојба. Победници сме сите ние, вклучувајќи ги и граѓаните кои што гласаа за досегашната власт. Се надевам дека сите тие и сите ние ќе добиеме шанса заедно да придонесеме ова што се случуваше до сега повеќе да не ни се случува и да добиеме една земја во која што секој ќе има право да разговара со својот политички противник, некој кој што размислува поинаку на еден конструктивен начин, да имаме дебата пристојна и да произведеме подобра Македонија. Андонов повели. Кој победи, дали граѓанскиот активизам или државниот активизам, политичкиот одговор? Затоа што немаше граѓански активизам, туку имаше платена група на луѓе за уривање на државата, на националните интереси. Изгуби Македонија затоа што... Од кого платени, господин Иве? Ако не престанете да... Па не, да ве прашам, пошто изнесувате инсинуација... Од странски центри сте платени, а вие ќе кажете од кого сте платени. Пошто очигледно вас ви се извинуваат телевизиите, господине Сарачини, болници, патишта, канализации. Истите пари, која ги добиваше држава... Јас ке си одам од емисијава, ова не е начин на разговор. Значи, ако ја променивте уредувачката политика, господја Мирјана, и почнавте другачие да функционирате... Ако ви интересира, треба кој мене треба да ви се извини за сите навреди што ги трпам од вашите видеуми, од вашите видеуми, господине, направени во центарот на комуникации на социјалдемократскиот сојуз. Тоа што ве навредува, така, еве вие да како активиста граѓански покренете постапка да ми се извини некој така, пошто вие сте многу вака човеколубив, нели, и сакате да почитувате човекови права, па макар и преку насилство, така? Нема проблем. Точно. Значи, ако дискутираме за политичките, ако дискутираме
коментирате дека јас сум насилник. Ве молам, ја ќе завршам, пак ќе ви одговорам. Ако треба со вас лично да полемизирам на друго место, не на телевизија. Добро. Значи, да се доискажам за ова што ме прашавте конкретно. Зошто сметам дека изгуби Македонија? Затоа што Македонија 3 години беше силувана, затоа што немаше врска нити со граѓански активизам, нити со политичко делување на опозицијата тогашна, туку имаше врска со материјали добиени од надвор, што самиот Заев го изјави и ги злоупотреби, кои и ден денес не можеме да утврдиме дали се вистинити. Никој не се занимаваше со вистинитост на материјалите, никој не се занимаваше со Заев и со тоа што тој го стори против државата, се додека не дојде до оваа состојба во која тој преку своето СЈО, а претходно за да доведе до таа состојба употребувајќи го тој така наречен убав граѓански сектор, не почна да се занимава со некои измислени муабети за криминални групи, кои исто така господинот Петрит, без аргументи, ги дава во јавноста. Тоа е некоректен однос, може да се смеете колку што сакате, тоа е безобразен однос од ваша страна, токму така. И јас како универзитетски професор, ако не престанат со вакви типови на провокации, ќе престанам да комуницирам на овој начин, бидејќи ви кажав и во воведот на емисијата, очекувам дебата со колега мој на исто ниво, а не со измислен граѓански активист, на кого треба сите сега да му се извинуваме за тоа што е близок, за тоа што е близок до политиката. Петрит Сарадјиќи исто познат во јавноста, вие сте исто јавна личност. Доблест нема да се извини. Па добро, нека ви се извинува кој што ви изгрешил. Јас убаво ви кажав. Тие навреди кои кон мене се упатени, ги упатија вашите медиуми. Молам. Јас не сум собственик на ниту еден медиум, господине. Не, вие многу добро знаете за што зборувам. Кажете добро. Конкретно, бидете... Се стекнува впечаток во јавноста колку овие граѓански здруженија, тој граѓански активизам, тоа незадоволство на граѓаните што се излеа на улиците, прво преку Шарената револуција, потоа преку за Заедничка Македонија, не ги дозапали практично состојбите и не делуваше превентивно за да не се дојде до ситуација како она од 27 април. Ајде да одиме вака поред. Прво, истите пари кои што ги добиваше граѓанскиот сектор од истите фондации во овие 10 години добиваше и државата, тоа е директно институциите на државата. УСАИД, Сорос, фондација Отворено општество, ага, холандска амбасада, германска амбасада, швајцарски фондови и сите меѓународни донатори работат истовремено и со државните институции и со граѓанскиот сектор. Доколку ги споредите парите, некаде 10% одат кај граѓанскиот сектор, а 90% во директна помош на државата. Многу училишта, многу болници, многу канализации, локални патишта, водоводи и така натаму во Македонија се направени со тие странски пари. Тогаш на досегашната власт и чини да оди таму и да сече ленти, а кога од истите пари добива граѓанскиот сектор за да ја оствари својата улога на корективна власт, тогаш тие пари не чинат. За овие 11 години оваа власт не продуцираше ниту еден случај на злоупотреба на странски фондови од страна на граѓанскиот сектор. Единствениот случај фактички документиран во нашиот правен систем и кој што се забошоти е злоупотребата на европските фондови од страна на владата на Република Македонија во 2011-12 со фондовите за млади и за образование, што ни ги затвори тие финансиски врати во ЕУ за некое време. Ако се сеќавате, за да имаше некаква злоупотреба од граѓанскиот сектор, господине Андонов, ние ќе завршевме како Љубе Бошковски, како Велија Рамковски, доволно ќе беше една мала индиција да не влечка власта на МВРО по судови, по полиции, пред камери да не затвара, да лежиме на асфалт, да јадеме пиштоли во уста и така натаму. Штом не успеа оваа власт да произведе таков случај, тоа е доказ пар екселанс дека ова е само реторика која што е наменета за да дискредитира луѓе без никаква основа. Што се однесува до СЈО? СЈО беше одобрено во парламентот со консензус и со политичка волја на сите политички актери, и тоа на најголемите 4 политички партии тогаш, доколку не чинело на ВМРО-ДПМН, имало механизам да го спречи СЈО. Мислам дека позборев доволно за тие две работи и само уште едно на крај. Цивил Центарот за Слобода од 99-та година постои, како неформална група од 95-та. Прашајте дел од вашите членови, например господинот Александар Станковски, што правил со господинот Џабир Дерала во време на власта на Бранко Црвенковски.
издавале магазин кој што жестоко ја критикуваше власта на Бранко Црвенковски. Прашајте во јавноста што правевме до 2002-а. Жестоко ја критикувавме власта на Љупчо Георгиевски. Што правевме до 2006-та? Жестоко ја критикувавме власта на Црвенковски, на Костов и на Бучковски. Што правевме досега? Жестоко ја критикувавме власта на Никола Груевски. Што ќе правиме од сега? Доколку не се покаже онака како што се декларира, жестоко ќе ја критикуваме владата на Зоран Заев. Андонов, од каде тие тврдења дека греганскиот сектор преку овие шарена револуција и други протести дека се странски платеници, дека се сливале пари за да рушат државата? Најголемиот дел од инфраструктурни проекти во Република Македонија изграден од пари на граѓаните на Република Македонија преку буџетот. Односно, тоа се проекти на владата, тоа не се странски донации. Второ, тие донации кои странските амбасади или УСАИД или не знам кои организации ги даваат, беа злоупотребени, посебно во последните 3-4 години наназад, да се финансираат антивладини протести. Шест тоа не е има улога... инспекции. Зошто тоа нема не е улога... процес, господин Андонов? Ај, престанете веќе да ме прекинувате. Па процес, кажете. Ама престанете да прекинувате. Така ли ќе разговараме? Нема Сарай, проблем. Од сега кога ќе почне да зборувате не, и јас ќе да ме прекинете да таму каде што редовно ќе ме прекинувам и ќе видите како ќе тече дебатата понатаму. Нема никаков проблем. Значи, тие пари кои се вбризгани во невладините организации од фондацијата Отворено општество доведоа до тоа што до што доведоа. Значи, има наменска цел. И не може никој да ми го појасни тоа кога сум свесен и знам, со факти го знам тоа и нема да ги изнесам сеја фактите, бидејќи има друга причина зашто нема да ги изнесам, на кој начин се стигнати парите во Македонија и како се делени и давани. Јавноста ќе дојде ли до вистината за тоа? Јавноста ќе дојде тогаш кога ќе дојде отварање на некои документи и отварање на судските процедури. Не се. Проблемот со СЈО. СЈО не беше проблем за ВМРО-ДПМНЕ. Зошто ВМРО-ДПМНЕ би го гласало СЈО и би го поддржало да влезе во законска процедура, ако сметаше дека ќе му биде проблем? Очигледно е дека никој од ВМРО-ДПМНЕ не се смета себе си за виновен и посебно не се согласува со инсинуациите на одредени групи дека се работи за криминална група. Значи, ВМРО-ДПМНЕ не смета дека има кривични дела сторени, што е и факт, очигледно. СЈО во својата улога да одработи за Социјалдемократскиот сојуз, точно, континуирано и со факти може да го следиме тоа со датуми, како и во кој период објавуваше поедини активности од бомбите и тоа селектирано. Зошто не ги објави целосно? Ако одиме во таа варијанта, зошто не ги објави сите факти кои ги има за Зоран Заев? Зошто не ги објави фактите за Дуј? Него престана со тоа. Значи, се тоа... Па добро, уште се ја работи. Не му е завршен мандатот, нели? Има уште еден месец да работи до поднесување на обвиненија. Зарем, ве молам, за месец дена да се видиме Миријана повторно и да зборуваме за тоа дали СЈО ги исполни сите обврски и дали Заев ги предаде видиме, сите материјали и дали СЈО се поднесе. Е, па, од досега виденото имаме само против раководство на ВМРО-ДПМНЕ. И ако тоа не е политички прогон и состојба која се местеше за да ВМРО-ДПМНЕ по секоја цена ја изгуби власта, а очигледно е дека граѓаните на Република Македонија во мнозинство гласа. Веројатно се ја ќе си имаат одговори за тоа и сигурно јавноста е една друга работа. Сега веќе интересирана и ќе ги праша нормално. Така, прво веќе можеме да мнозинство во Македонија се 740.000 луѓе, а не 450. Ве молам. Па не сега математика правиме. Значи, која математика? Гласот на албанецот помалку вреди во оваа земја. Ајде да ги собереме тогаш колку коалицијата на СДСМ, која поддржува сегашната влада, има гласови освоени. Така? Јас? Половина милион. Половина милион. Доискажете се за ова, па морам пауза за реклама. Епајате, соберете ги на ДУИ гласовите, на СДСМ и на села. И на села. И? Добро, и колку ќе добиете? 120.000 се на ДУИ и на села. Добро. 130.000 и 430.000 имате вас. Добро. 660. Значи, каде 160.000... Е, па 430 и 130 се 660. Навистина, во која математика? Е, рече 560. 560. Така? Слабо виде математиката, господин Нестор, чини, нема проблем. Значи, половина милион. Значи, се случува. Половина милион. Не е половина милион. Добро. Значи, како... А вам виде математиката? 560.000. Шестката се рамна со нулата или со долата? Не е приблизно до половина милион, тогаш колку е до 2 милиона, говорете.
Ама е повеќе од 450. Да, но да. Ако така ги рачунате, тогаш пресметајте ги дека и Беса не се согласува со СДС. Не, Беса даде за мандат и рече дека даде, не влегува во владата. Не влегува во владата, но ги поддржува, но дава, ги поддржува. Дава за мандат и не... Како ги поддржува кога не гласаа за владата? Добро е, ама, што Вумаро се крсти во Беса, мене тоа ми е ама, много интересно. Ама кој се крсти во Беса сега? Немајте ова, вадите од контекст муабет. Така, јас сега ќе повикам пауза за реклами, за да задржим ова насмевка на вашите лица. Пауза за реклами. Видете колку ќе бидат сега... Ке продолжиме. Продолжуваме со самовистина, гости Петрит Сарачини и Оливер Андонов. Андонов, ви останавме должни за да се доискажите во оној дел со финансирањето на греганскиот сектор. Значи, појаснив веќе на почетокот, дека сите работи укажуваат на финансирање на граѓанскиот сектор некои чудни извори на финансии и на чуден начин добивање на парите, но затоа нема, реков, нема да зборувам во јавноста, тоа ќе го оставам понатаму да се решава. Зборувавме за застана дискусијата околу СЈО и околу бројот на луѓе кои го подржуваат ЗАЕФ, односно не го подржуваат ЗАЕФ, и тука кратко да расчистиме. Имаме 62 пратеника во владина коалиција кои ги сочинуваат Социјалдемократски сојуз, ДУИ и села, и тоа излегува 560 000 по грубата ваша проценка. Во ред. Да рече. Значи, од 1 100 000 излезени на избори, 560 000 го подржуваат ЗАЕФ, или тоа е некаде приближно, да кажеме, половина. Така? Значи, не може да кажете за 700 000 и за апсолутна подршка. Сите тие партии, ако одиме, сите без тие разлика, партии во предизборната кампања, кои што ги броиме во тие 740 000, беа жестоки критичари на ВМРО ДПМ. Па сосема нормално, секоја критикува владата затоа што на тоа само може поени да се добијат политички. Исто како што вие добивате политички поени на тоа што станавте против владата. И затоа сега сте толку широкогради во односот кон СДСМ. Не е битно. Но тие велат дека ќе бидат опозиција и на наредната влада доколку не ги исполнува. Многу сакам тоа да го видам. Па имавте шанси до 2006 да го видите. Да, многу, многу сакам да го видам. Баш нешто не го забележав. Многу, многу слабо го забележав во тој период. Да. Не Фейсбук, немаше ни активности на улица. На цивил? Добро, господин, во однос на СЈО сакам да ви кажам дека... Денеска имаме нова влада. Дали сметате дека Македонија веќе излегува од таа политичка криза која што 3 години не враќа прилично назад и ни го нарушува имиџот пред меѓународната јавност? Има ли сила кај нас граѓаните, како политичари, како граѓански активисти, како медиуми, да си подадеме рака на помирување за да можеме да одиме напред? Сила јас мислам дека има. Македонија покажа дека дури и со ваква автократија, во која што една политичка партија ја узурпираше целата државна администрација, сите механизми и лостови на моќ, механизмите на проверка и на независна контрола на државните институции. Покажавме и како граѓанско општество, преку тоа што го направивме на улица, преку нашите активности кои што беа јавни и транспарентни. Нашите пријатели од граѓанскиот сектор, ако отидете на нивните веб страници, транспарентно ги објавуваат нивните финансиски извештаи. Голем дел од харангата во медиумите се базираше токму на извештаи добиени преку веб страниците на граѓанските организации, кои што транспарентно објавуваат од кого добиваат пари и за кого ги трошат. За разлика од некои други невладини организации, како што гледаме деновија некои добија фондови од владата на Република Македонија, од оваа техничка влада на Емил Димитриев, кои што воопшто не ги објавуваат нивните финансиски извештаи, кои што на нивните веб страници, тазе веб страници, отворени месец и нешто, добиваат 50.000 евра за да учат други за комуникацијски вештини, а самите ги немаат. Кога ќе ги видите веб страниците на таа конкретна организација, ќе видите дека има 4 вести, објавени сите на 11 април годинава, за 4 активности кои што се спровеле во 2012, 13, 14, 15, 16.
Е, таков невладин сектор не сакаме, господине Андонов. Туку транспарентен. Туку каков? Дури наш критичар да може да дойде... Невладин сектор от типот на Павле Богоевски, кој потоа ке биде, пратрик Павиреков, ке ви се мешам топ му така. Убаво, мене ми се допаѓа, ваков тип на дискусија. От типот на Павле Богоев, кој потоа и Ивана Туфекджич, кој потоа ке се нацрта во делот на СДСМ да бидат пратеници. Немојте да заборавите. Илија Димовски беше граѓански активист пред да стане член на ВМРО-ДПМНЕ. Илија Димовски бил член на ВМРО-ДПМНЕ многу долго пред да стане пратеник. Беше и граѓански активист во фондација Отворено општество во Сорос. И јас сум бил граѓански активист беше, во некој период. Така. И тоа е сосема нормално луѓето да покойната се бават со граѓанска трајковска, со граѓански активизам. Која што беше првата подпредседателка на владата на Груевски, господине Сарачини, дојде од граѓанскиот сектор. Вие заборавате така, дека вас награда за учеството во уривањето на државата Република Македонија ви дојде од страна на СДСМ, вклучувајќи ваши активисти во парламентот. Која е награда? И тоа е факт дека е така. Вие добивте политичка награда и вие действувавте политички, не граѓански, за целото ова изминато време. Политиката и верувам дека ќе продолжите... граѓанинот господин Андонов. Верувам дека ќе продолжите, немојте член со посткули ве молам, член 2 на уставот на Република Македонија вели молам дека суверенитетот дека човекот е политичко битие, нели? Да. И дека ние сите на некој начин учествуваме во политиката, со самото гласање учествуваме во политиката, не со активност, со неактивност и така натаму. Но поентата на граѓанските организации не е да подржуваат опозициона или позициона политичка партија. Поентата на граѓанските организации е да се грижат за општеството и да искажуваат... А која политичка партија подржува? Вие го подржавте Социјалдемократскиот сојуз точно. И за тоа си добивте ваши награди. Ние го подржавме награди. Ослободувањето добивте, на институциите. Вие си добивте награда во тоа, за тоа наша што битка, тоа господине целта. Андонов. Во таа ваша битка вие ја уривавте Република Македонија. Вие шаравте, вие уривавте. Достоинство. Вие правевте се што можевте. Народна. Учествуваа Обединети за Македонија. Учествуваше Демократски сојуз, учествуваше БЕСА, учествуваше Унитети, интерес. Партија за демократски просперитет. Значи, вие учествувавте... Шарената револуција, затоа се вика шарена револуција. Вие како граѓански сектор... СДСМ беше еден дел СДСМ од таа заедничка. СДСМ беше носечкиот дел. Носечкиот дел, секако, затоа ше е голема партија. Заев, што беше? Нормално. Учествуваше ли на протестите? Доаѓаше на протестите. Учествуваше и, маваше, со, маваше точно, со презервативи снимен, по... Снимена камера, така, јавно јачи како пред сите. И вие, а не со фантомки. Па, не и кај вас фантомки. Имаше фантомки и маски? Какви фантомки? Како немаше? Па погледајте го Павле Богоевски со кого се каде пушка. Имало? На, каде имало на протестите фантом? На Шарената револуција. Матре во собранието на Република Македонија. Видите, за тоа во напад на полицијата на Република Македонија. За тоа во напад што се случи во собранието на Република Македонија. Со представници на тајни странски служби. Значи, кој ги отвори вратите на парламентот, господин Иванов? Па пратеници на ВМРО-ДПМНЕ. Добро, Иванов ги отвори. Добро, нема проблем. Андонов. Господине Сарачини. А вие добивте награда директорско место во Јасен? Зашто тоа? За вашиот граѓански активизам? Зашто тоа? Не. Затоа станавте еднодневен министер за внатрешни работи? Не, видете да ви кажам нешто. Јас со таа ваша пацка сега за тоа еднодневен министер и на вас... Затоа сите членови на дом наистанат... И на сите останати ќе ви одговорам сега, за да знаат сите во медиумите. Мене ми е чест што бев и еден ден министер во влада која се грижеше за територијалниот интегритет, независност и суверенитетот да, на Македонија. Да, луѓе од бија во собранието затоа, на Република јас Македонија. Јас не сум министер во тоа време кога шетал тој човек и зошто шетал и тој човек. А тоа, дека на вас ви шетаа луѓе да. Од странски служби, каде тоа е беше исто факт. На Бирото за јавна безбедност да го спречи тоа? А каде беше министерот ви ваш министерот да го спречи кажа, тоа? Што каже министерот? Дека министерот бил не знаеше и не бил во можност да ги остварува должностите. Кој го спречил? Па шефот на оперативниот штаб кој што не бил присутен да каже, во штабот. Министерот не знаеше да каже дека ДУИ и СДСМ подготвуваат пуч у парламент. Пуч у парламент. Па како?
Па на што личеш она узурпација одбирање на председател после на собрание? После 3 месеци узурпација на говорницата на собранието каква на Република узурпација? Македонија има деловник за работа. Деловник. Кој деловник? Госп... Што го донесете залага... кога вие како градјански сектор се залагате, вие како градјански сектор се залагате за почитување на правото? Па, еве се гледа колку го почитувате правото. Па се гледа, зашто ние го почитуваме? Влечкаше... Да не го почитувавме правото, многу работи другачије ќе се одвива. 6 месеци немаме влада, господине Андонов. Па немаме влада затоа Македонија ние немаме влада затоа што вие не ја почитувавте процедурата во парламентот. Точно. И вие напра... точно. Така е. Да, видите како неја... убаво се согласувате. Кој не ја почитуваше процедурата? Заедно барем да се согласите. Вие не ја почитувавте. Не ја почитувавте државата. Не, ние. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, кои што не ја почитувавте вие заедно со вашите невладини Павле Богоев и Ивана Туфекджич. Не ја почитувавте. Ивана Туфекджич и Павле Богоев влегоа како независни пратеници во коалиција со СДСМ и представуваат како граѓански сектор независно да излезете на на јавно го кажа тоа дека ќе бидат дел од листите, така? Зошто како граѓански сектор не остануваме да бидеме независен граѓански сектор? А останувате да бидете независен граѓански сектор во состав на СДСМ? Не, тоа. Немој, како не е тоа? Па фактите покажува Андонов до 2006-та бевме против СДСМ. Не, 2002 бевме против Георгиевски, а до 98 бевме против СДСМ. Никогаш не сте биле против СДСМ. Ама вие или не читате, или не следите. Тоа е факт, господине Сарачини. Не, фактите се други. Добре, видиме Андоно Бојбина како ќе настапуваат. Ако го факт, тој нема да стане факт. Ама фактот станува со тоа што вашите активисти се дел од владата на СДСМ. Како вие ќе бидете против СДСМ? Каква глава? Во владата на СДСМ, што смислите, каква глава? Која глава ви се врти из глава? Во владата на СДСМ, во парламентот. Поддршка на владата на СДСМ. Господине Сарачини, поддршка на владата на СДСМ ви се вашите невладини активисти во парламент. Кој што транспарентно влегоа, излегоа од своите работни места. Нели, а додека да влезат таму работеа во своите работни места во граѓанскиот активизм, работеа за интересите на СДСМ. И јасна е со стојбата, господине Сарачини. Само викате. Господине Андонов, јас можам да бидам многу погласен од вас. Бидете. Ајде. Ако може господа да се вратиме на дебата, да мислите дека вие барате вака да разговараме на дебата. Не, јас немам намера да ја добијам дебатата. Јас цело време викате тука. Јас додека вие зборувате, јас молчев. А вие викате, јас молчев, ама не можам да дозволам да лажете, а јас не лажам, вие лажете. Јас да не контрирам. Андонов, ајде да се вратиме на прашање дали загубиме од политичката криза. Гледам дека моите прашања не се одговара за вас. Сите двајца. И сите двајца дадоа поддршка на СДСМ и претходно имаа дадено поддршка на СДСМ и тоа затоа резултираше, затоа резултираше режимот кој што ја окупираше државата. Затоа резултираше со нивен влез во влада на СДСМ затоа што даваа поддршка на СДСМ, господине Сарачини. Дадоа поддршка. И вие тоа го имате и претходно договорено и тоа е неоспорлив факт кој се гледа. А, неоспорлив факт. Да имаше во Македонија режим. Факт. Да имаше во Македонија, многу интересно. Да, зборот факт треба да се подкрепи со некакви бројки, податоци. Ете, ви ги кажав. Кои се податоци? Ви ги кажав податоците. Павле Богоевски и Ивана Туфекджич влегоа од невладиниот сектор во СДСМ, односно во гналистата на СДСМ. Тие гласаат за владата на СДСМ, тоа е политичка влада, не е граѓанска влада. Кого представуваат? И тие го представуваат СДСМ таму. Кого извинете, не е точно. Мнозинството парламентарно го представуваат. Ги представуваат граѓаните кои гласаа за нив. Така? Да. А кои граѓани гласаа за нив? Тие што гласаа и за програмата на СДСМ, бидејќи беа на листа за СДСМ. Да. Ајме ве молам. Точно. Така? Точно. Одлично. Да. Па тога што зборувате вие? И? Што зборувате? Што е тука значи, нарушено? Значи ги подржуваат СДСМ. Знаете дека има нементно право на вас како граѓански активисти ама да не. Ама вие не го знаете уставот на Република Македонија, господин Андонов. Според уставот на Република Македонија секој граѓанин има право да бира и да биде биран. Многу ми е интересен вашиот опит за покажување кој колку знае и кој не знае. Нелегитимно е да седиш и на невладино столче и на владино столче. Што сте тоа по професија? Што сте по професија вие? Новинар. Да. И вие уставот го познавате во детал. Да, така. Што, и мене треба да ми одржите лекција од таа работа. Е па видете, јас имам исто изучување, исто изучувано уставно право. Катедрата по новинарство е на јас исто имам изучувано политички систем во Република Одлично. Македонија. Значи, вие како невладин сектор, ако сакате на вистина да останете невладин сектор и етички да бидете невладин сектор, тогаш
требаше да останете надвор од мешање во политиката, извршната и законодавната власт во Република Македонија. Господин Одгуевски, додека беше во опозиција во 2005-2006, прочитете интервјуа и ќе видите како ги цитира извештаите на Хелсинскиот комитет. Многу убаво ќе си бевте. Зарем во 2005-та беа валидни извештаите за Хелсинскиот комитет, кога бевте во опозиција, тоа е Груевски кога беше во опозиција, се повикуваше на извештај од граѓанскиот сектор. А кога е на власт, може да се повика? Кој не може да се повика на извештај од граѓанскиот сектор? Кога е Груевски советник на УСАИД, платен со пари на УСАИД на владата на Србија е во ред, можевте да останете, вие можевте да останете граѓански сектор и да не влегувате во политички активизам. Кога гледаме узурпација жестока на државата од политичка партија, ние ќе се спротивставиме. Како ќе заврши таа работа, дали ќе се спротивставиме, дали вашите двајца граѓански активисти ќе се повлечат од подршка на владата на СДСМ? Ајде едно прашање, она истото, дали сметате дека политичката криза почнува да се надминува со доаѓањето на новата влада за работа? Вие често пати знаете да кажете ви се во оваа емисија дека ова влада ќе работи на разнебитување на државата. Зошто такво нешто? Еве, тиранска платформа нема се или се минимизира нејзиното значење во јавноста? Еве, Живаљевиќ ја покажа на живо. Тоа е негов проблем. Негов проблем, тоа е негов проблем ли е што нашата амбасадорка ја повикува да се објасни? Не нашата, Белград. Нивната ја повика овде. Македонската амбасадорка е повикана во Белград да даде објаснување зошто протекла. Тоа се во обичаени процедури. Добро. На што го темелите вашето тврдење дека Македонија ќе се разнебити, Андонов? Очигледно дека македонската држава има интерес да странските дипломати ги има под контрол. И тоа секоја држава го има како интерес. Ама ево, овој излез од контрола. Па сега, знаете што, тоа е сега, како да ви објаснам, игра на мачка и глушец. Ете, поедноставно да ви го тривијално објаснам, тоа е игра на мачка и глушец помеѓу домашната разузнавачка служба и странската разузнавачка служба. Имаше демарш од нашата влада? Имаше. До Срб... Не, демарш немаше. Имаше. Беше повикана српската. Повикана, да. И беше врачен, беше врачен демарш. И беше врачен демарш и тоа се смета за демарш. Ајде да и тоа видим. И тоа спаѓа првенствено во и политичка и дипломатска некултура на српската амбасада, нота, демарш, на српската амбасада која не има која не смеела да преземе такви активности и кој му воопшто дозволил таму, они си знаат како функционира, но бидејќи дека нашиве со пратеникот од вашата коалиција. Тоа се па тие се протечените разговори помеѓу Стојилковиќ пратеникот и Живаљевиќ разузнавач. Тоа е нешто друго што е протечено и немајте да инсинуирате. Се договара таму со Лазански. Се договара за нешто друго, не се договара за влез во собрание. Не за влез во собрание. Епа како тогаш, немој да манипулирате, ве молам. Значи манипулирате. Ама се координира за протестите. Ама се координира за нешто друго. Не е точно за протестите дека се координирате. И тоа манипулирате. Никаде во извештајот таму и во нивниот разговор не стои дека се координирале за протести. Се координира за доаѓање на Лазански тука и за некои нивни други работи кои треба да ги работат. И не е битно. Многу побитен, не е битно да ни роварат странски служби. Многу побитен дел е, точно, многу е битно што ни роварат. Не отру ВМРО ДПМН со години дека странски служби, странски служби. Па така е. А сега не се битни. Не, битни се. Па рековте дека не се. Чекате се, немојте така. Јас пак ви кажувам, манипулират. Не е битно тоа што они го изразговарале во моментот околу доаѓањето на Лазански, тоа воопшто не е клучниот момент. Тоа има служби кои ќе си го одработат. А платформата што ја потпиша Стојилковиќ во Москва за кусата Балканска федерација? Ама платформата што ја потпиша албанските политички партии у Тирана за разнебитување? Не, не, каква врска, каква моќ? Не, ајде сега вака. Каква моќ имаат политичките партии на албанците во Македонија да ја реализираат платформата на не знам, ја не видов некој албански која... разузнувач во собранието на Македонија. Да... Видов српски. Ај, не ме влечете за јазик, каже околу таа тиранска платформа. Ме молам да не ме влечете за јазик Андонов. За некои работи. Значи, СДСМ се согласи со спроведување на платформата и кога беше доведен под притисок од Движењето за заедничка Македонија, мораше на некој начин да, формално да се друго, да се повлече. Андонов, во Македонија господинот Груевски прифатил се само не се ја. Не е точно, тоа е лага. А што е вистината? Тоа е потполна лага. Што е вистината? Значи потполна лага прифатил? Е да зошто не се договорија ВМРО-ДПМНЕ помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ проблемот е не бил воопшто прашањето на СЈО. Туку?
него, пошто СЈО е со закон уредено и никој не му брани да до крајот на мандатот СЈО си го одработи тоа. Не и се. Зошто, господине Андонов, не ме префрлајте, не ме префрлајте молчеше за тиранската платформа, таа излезе на 9 јануари. Додека беше господинот Груевски мандатар, вие молчевте за тиранската сите, платформа. Како молча, сите го критикуваат тоа. Никој. Ма, ништо не кажа. Како кога, никој ништо не кога кажа? Кога го изгуби мандатот Груевски, тиранска платформа. Значи, Андонов, зошто мислите дека ќе се разнебити Република Македонија со оваа влада? Тоа сакам да го објаснам, ми поставува прашање. За кој ми поставува прашање? Ја имам сигурен симултанка со вас, вака. Јас имам неколку прашања, но не ме регистрирате. Вие сте еден од редките случаи што привлеки и за тоа ви честитам дека дебатирате. Еве стигна и честит Кандонов. Добро можам да за разлика од некој од вашата партија што одат само каде што има лесни прашања. Значи, тоа треба да се следи. Имаме уште две-три прашања, господа. Дека има лесно прашање и дека на секое прашање нема одговор. Секое прашање има одговор. За разлика од вашата шекеринска која сметаше дека некои прашања не заслужуваат одговор, секое прашање и заслужува одговор и секое прашање има одговор. Према тоа. Ние може само во моментот да не го знаеме одговорот. Зошто сметам дека проблемот настана во тиранската платформа? Затоа што СДСМ ја подржа. Да се случише истата состојба, да ВМРО-ДПМНЕ подржаше Белградска платформа, ќе беше сериозен проблем. ВМРО-ДПМНЕ никогаш не излезе јавно, нити тајно, нити на било кој начин не преговараше за Белградска платформа. И тука завршуваат сите инсинуации ваши и на опозиционите медиуми околу тоа дека некој стоел за присуството останала на српски разумнувач. Останал факт дека имавме странски не, служби во собранието на Република Македонија е дека во моменти која беше насилство во собранието, напади на животите. Господине Сарачини, Заев јавно изјави и на снимените материјали пред Груевски, каде што беше под посебни истражни мерки, кои СЈО ги отврли, дека, би било дека добро. Странски има служби му дали материјали да го уценува Груевски. Ке се го тоа? Јас поставувам едно единствено прашање, кое од самиот старт на целата оваа афера и почетокот на разнебитување на Македонија пред 3 години го поставив и вратете го назад моите први интервјуа и изјави на Телма кои ги давав, па мислам дека и за вас, Мирјана, да, јасно и гласно кажував. Во Македонија ќе се расчисти работата. Оној момент кога одговорност ќе носи одговорниот во МВР во тоа време на службата за следење и службата за заштита на комуникациите, зошто се дозволило да имаме упад во системот на комуникации, ако еве сега се најавува ревизија на тие безбедносни служби. Понатаму ВМРО беше заинтересирана да се открие кој немаше да ја дроби опремата за прислушување. Некој не ја дроби опремата, вие сте дезинформирани. Па како не, сега цела јавност дозна дека опремата е уништена. Вие не сте експерт за таа работа и не знаете што е уништена. Па еве ве прашувам вас, еве јас ќе ви кажам што е уништено. Уништени се обични кутии за пакување и монитори на системот за прислушување. Целиот хардвер, самите дискови по закон се обврзани да ги чуваат и тие стојат складирани во архива на МВР. И токму може да се допрат и да се дојде до нив во секој миг, не смее да се избришат. Тоа беше и главниот, еден од проблемите со упадот на СЈО во МВР, кога јас бев дополнителен заменик министер таму, беше токму тоа, што никако нити јавно... Упад на обвинител, кој да. Што може, има право да влезе... Да. А ќе ви кажам зошто, ќе ви како упад, господине. Сега ќе ви кажам зошто. Кога дојде со налог. Сега ќе ви кажам зошто упад. Затоа што не дојде да дотиде кај Спасовски да ме повика и мене, бидејќи по закон требаше да биде така и имав право на учество во таа активност, да информира дека има налог од студија да влезе во МВР за тие и тие потреби, господа. А не да ги прати алфите со нивниот началник на алфите да извршат таков упад и да ги доведе во опасност. На врата видовме не и отвара. Господа, да ние на вистина сме на крајот. Ајде, молам, немој да зборувате глупости. Медиуми близки молам, до сегашната власт го. Ве молам, немој да зборувате глупости. Она си свати жената дека може кога сака да влегува и излегува во МВР. Она дојде со налог она за една работа. Она е специјален јавен обвинител. И ако е специјален јавен обвинител, може и во Канал 5 да дојде, така? Не, тесно да соработува со МВР. Ама кој бранеше да соработува? Јас ја повикав на разговор да соработува. Не, точно, јас ја повикав да соработува. Таа одби да дојде кај мене. Одби, била зафатена. Секретарката нејзина се јави и кажа: господине Андонов, не може господјата Јанева да дојде, има обврска, а лажеше жената на Телма во емисија со Боби Христов дека ме набркала од МВР.
како што и ден денес лаже за сите обвинение. Андонов, значи мене ми е жал, антагонизмот е се уште присутен. Мене ми остана голем број прашања што сакав да ви ги поставам неодговорени и се надевам дека како дама ќе ми излезете во пресвет повторно да ве поканам во некоја наредна емисија. Јас ви благодарам што бевте дел од оваа самовистина. Јас тука ќе повикам реклами и продолжување на вестите. Од мене довидување.